Здраво, драги гледачи, во знак на прекрасно расположение, ви мафтам јас, ви мафтаат суперзвездичките, овдека собрани, повторно во нашето едно единствено и најсакано место, игротеката Be Happy. Големи поздрави до сите вас, со кои што се неаме видено повеќе од 3 месеци. Се надевам дека убаво си поминавте на летниот распуст. А вие суперзвездички одмаравте ли ова лето? Да. Убаво ли е да се оди на одмор или не чини? Многу убаво. Убаво. Дали имаше нешто што секогаш ќе го паметите вие оваа година? Ви се случили нешто премногу убаво, нешто прекрасно, да? Да. Да, баш ми е драго. А каде одмаравте оваа година? Каде беше Јана ти? Јас во Охрид. Каде беше ти Марина? Во Охрид. А ти Филип Злото? Во Охрид. Во Охрид. А беше ли некаде Викторија? Во Охрид. И ти беше во Охрид, значи не беше на друго место, а Марта? И Марта беше во Охрид. Јас ја видов Марта во Охрид, се дружав, мене е тамо. Христијана, ти беше ли во Охрид? Да. Значи, немаш пропуштено, дојде и ти во нашиот еден единствен прекрасен Охрид. А каде беше Ева? Ева, беше и ти во Охрид? Не. Не беше во Охрид, каде беше Злото? Во Албанија. Во Албанија, ете, убаво ли е во Албанија, например, они кои не биле, што треба да знаат, какво е тамо? Убаво. Убаво. А ти, Злото, каде беше, кажи ми, оваа година во? Во Охрид. Прекрасно. Бе во Охрид, ја знае, гледачи, Охрид е едно од најубавите места за одмарање. Има некои кои што биле, некои кои што не миле, а оваа женска, која што се вика Ева, оваа година беше каде? Во Грција. Во Грција. И Ева, како беше тамо? Убаво. Убаво. Значи, убаво е да се оди секаде, онаму каде што има езеро или море и каде што има плажа. Се сончавме? Фативме боја? Еве, гледате мојава боја каква е, за никаде ми падна бојава. Вашата боја да видам. Ајде има овде од сите нас кој е најцрн. Еве, Марта е поцрнета, Јана е поцрнета, Ева поцрнета, Кристијан горе доле, Марина малку, Филип малку скоро како мене. Браво. Е сега, минатата сезона во Суперзвезда правевме убави интересни емисии во кои што се надевам дека вие драги гледачи уживавте. Оваа сезона ќе правиме ли пак убави емисии? Спремни ли сте? Ќе пееме ли шашави песни? Марта? Ќе пееме уште по-шашави песни од оние песни кои што ги пееме минатата година. Лани запознавме, значи, многу интересни луѓе, бевме на многу интересни места. Оваа година Суперзвезда спрема уште поголеми изненадувања за вас, драги гледачи, затоа спремете се секоја сабота во 10 часот да бидете заедно со нас на фреквенцијата на која телевизија? Канал? Канал 5 телевизија, заедно да гледате вашата суперзвезда. Така, драги гледачи, останете заедно со нас. Веднаш по рекламите ќе видите емисија како што сте немале можност да гледате досега, ќе видите нешто многу интересно, а се однесува на една работа која скоро сите вие имате дома, а тоа е вашиот персонален компјутер. Сите кои што имате компјутери и кои што немате, а сакате да имате, останете со нас по рекламите, ќе видите нешто крајно возбудливо и нешто крајно многу интересно, нешто сосема ново, едно и единствено што за прв пат се појавува овдека на пазарот во Македонија. Додиме ги видиме рекламите, а потоа се враќаме одека да видиме што се има на нашиот компјутер. Е, сега, драги гледачи, веднаш по рекламите продолжуваме со емисијата Суперзвезда. Сакам да кажам дека во денешно време е многу битно дома да имаме разни работи кои што животот ќе ни го направат поубав. Една од работите која што е задолжителна да ја имаме и животот ни го прават и полесен и поубав е секако нашиот што? Компјутер. Нашиот компјутер. Нашиот компјутер може да служи за повеќе работи. Ева, например, Викторија има дома компјутер? Да. И што прави со неговиот, со твојот компјутер, Викторија? Што правиш? Игра. Игра. Викторија игра со незиниот компјутер. Вие суперзвездички имате ли дома компјутери? Да. Да, и што правите со нив? Играме. Играте. А вашите родители играат исто со вашите компјутери? Некој играат, некој не, значи компјутерот може да служи и за играње, може да служи и за работа, а нешто сосема ново и интересно за прв пат во Македонија е тоа што компјутерот може да служи и за учење. Нешто повеќе за тоа ќе дознаеме од нашиот денешен соговорник, а тоа е Даниела, која што ни доаѓа од СТ Продукција. Имаат еден сосема нов производ за македонскиот пазар, за кој што еве се собравме денеска овде и ние, а и вие, драги гледачи, за да бидете информирани што се наскоро се појавува на нашиот пазар. Така да ви кажеме добро дојде на Даниела во Суперзвезда. Како си, Даниела? Одлично. Како е со волку дечиња овдека? Супер, интересно. Она што го правите вие е еден прекрасен производ кој што е со многу љубов направен за овие дечиња. За како производ станува збор? Така, станува збор за прв македонски производ, наменет за деца, односно едукативни и интерактивни игрички за деца од 2 години па нагоре. Ете, така, овдека може да видиме, значи, како изгледа производот. Ова е CD-ROM издание. Колку
изданија имате вие вкупно? Вкупно 5 изданија. Вкупно 5 изданија, кои што се наменети за деца на која возраст? От наменети се за деца на возраст од 2 години па нагоре може да ги играат. Е, така, беше ми драго. Вие дечиња, значи сега што сме собрани овдека, заедно имаат, некои имаат 5, некои имаат 6, 7 години па и нагоре. Дали и за нив може да се примени овој цедар? Нормално, сите дечиња може да го играат. Е, така, сега значи треба и децата, но и родителите да ги информираме дека станува збор за како вид на игри. Какви игри се овие? А ова се едукативни игри за деца, каде што насилството значи е избегнато од игрите. Игрите се наменети значи за сите дечиња и може да преку игрите да учат многу едукативни работи. Дали се тешки, дали се лесни, какви се игрите? Не, воопшто не се тешки, многу се допадливи, со допадлива музика и може да ги играат сите дечиња. Одлично. Еве сега да видиме, значи кажавме дека станува збор за еден CD-ROM, кој што кога ќе се стави во компјутерот, што се случува? Ќе се стави CD-ROM-от во компјутерот, играта веднаш започнува. Направена е на два јазика, македонски и албански јазик, и детето си одбира на кој јазик сака да игра. Одлично. Ме интересира никакви дополнителни инсталации не се потребни, дали детето треба да знае да инсталира нешто, да прави или тоа е во случајов непотребно? Тоа е непотребно, играта веднаш започнува со ставање на CD-то. Е, прекрасно, супер. Еве, ние го ставивме нашиот CD-ROM и еве дечињата може да видат, драги гледачи, може да видите и вие што се случува, значи еве го логото на Логи и имаме македонски и албански јазик. Сега ќе го одбереме во овој случај македонскиот јазик. Значи еве јас ќе кликнам овдека и да видиме што ќе се случи на кликот. Оп, играта веднаш започнува. Еве имаме едно момче и едно девојче кои што се наоѓаат овдека на една обала покрај море или езеро со едно огромно сонце со 16 краци позади една палма како што гледате. И тоа е значи играта. Која е оваа игра? Оваа игра е наречена Морска авантура, значи со почетокот на школската година, да ги вратиме децата малку на годишните одмори и да се потсетат како им било за време на одморот. Ете така. Ајде сега вака може ли да ни демонстрирате? Значи, што е поентата на оваа игра и како се игра и во суштина еве неколку чекори да направиме заедно да видиме од овдека тргнуваме каде ќе стигнеме. Што треба сега да правиме, Даниела? Еве сега ќе го одбереме на пример Тео, да играме со него. А можеме да играме и со девојчето? Да, да. Тео и Нина. Играме со Тео. И сега каква задача има Тео? Тео има задача со одење по патекава, да ги собере сите школки и да стигне до морето. Ова се игри кои што се играат и со маус и со тастатура или претежно се само за тастатура? Може и со маусот и со тастатурата. И така, и така. Одлично да видиме сега што прави Тео, дали може да тргнеме со него. Еве, драги супер звездички, гледајте, еве го Тео оди, еве го овде, оп, собира школка. Тео смее да излезе надвор од патот или не смее да излезе од патот? Не смее да излезе надвор од патот, треба значи, да се движи по патеката. По патеката, а, еве, значи Тео оди, оп, да ги собереме сите школки, и значи он вака, по патеката, мора да дојде до самиот крај, се освојуваат поени или се прави нешто друго? Се прави нешто друго, значи играта не носи на следното ниво. Ако не го поминеме ова ниво и ако излеземе надворот од патот, што ќе се случи? Тогаш компјутерот не враќа на истото ниво. На почетната позиција од каде што сме тргнале. Е, супер, да гледачи, ова е нешто премногу интересно. Ова лето додека бев на море собирав школки. А сега ќе можам да собирам школки и во зима, на пример, гледате сега овдека, морската авантура значи не завршува со крајот на летниот распуст, туку продолжува во сите оние месеци од учебната година додека ние не може вистински да одиме да одмараме, можеме да уживаме дома со летната авантура на Логи. Еве што се случува, значи ја собирам и последната школка и сега завршуваме и одиме да излеземе, претпоставам од нивото напред. Аплауз горам за Даниела, браво, ова чудо се нема слушано до сега. Еве и поминавме од ова ниво, каде одиме сега, Даниела? Сега одиме на следното ниво, значи со поминување преку водата, треба да ги собереме школките, меѓутоа треба да внимаваме да не згазнеме на ежовите. А сега ние имаме значи еден вид на лавиринт од морски ежови, од школки и треба да ја завршиме и ова игра како би отишле на следното ниво. Сака ли сега некој од суперзвичките да проба? Сака Кристијан е тука, еве Кристијан како искусен вака во игри на компјутер може да проба. Ајде да видиме сега Кристијан што ќе се случи.
без овој Кристијан, како убаво изигра. Марта, и ти ли играш вака добро на компјутер? Да. Да, дома по колку сати игра секој ден на компјутер? По едно 3 сати, така? Најмалце, нели? Браво, збе, играм и јас. Одиме понатака сега, еве, дада Даниела ќе ни каже, значи, ги поминавме морски тежови и дојдовме на некој ниво, број 3. Ова сега трето ниво, какво ниво е, Даниела? Вака, третото ниво, значи Тео или Нина, треба да направат замок од песок и да се стават правилните форми, односно правилната форма на кров врз секоја кула од песок. Да објасниме малку за родителите, значи дека ова се логични игри кои што не ги тераат децата само да играат и да го залудно го трошат своето време пред компјутер, туку и вежбаат и едноставно ја развиваат интелигенцијата, така ли? Така, значи родителите треба да знаат дека со овие игри децата ги развиваат своите интелектуални и перцептивни способности. Ме интересира дали имате некакви препораки во врска со овие ваши игри кои што во моментов ги презентираме? Така, има препораки од психолози и педагози кои што дале позитивно мислење за игрите дека навистина делуваат позитивно врз развојот на децата. Одлично. Е, сега, значи, во оваа игра треба вистинските геометриски форми да си го најдат своето место. Дали некој од вас би можел сега да ни помогне да го поминеме ова ниво? Еве да видиме, Марта, сакаш да пробаш ти? Ајде да видиме, еве, нека застане пред компјутерот. Да видиме како ние би успеале сега да го поминеме ова ниво и да влеземе во следното. Повели, Марта. Аплауза, бе, ова Марта е чуда, бе. Браво, Марта, седни сега тука. Марта, ти се допаѓа ли ова игра? Да. Интересна? Да. Би сакала ли вакво нешто да имаш и ти да си играш по дома по цел ден со игрите на логика? Да. Сакаш, браво, сакам и јас. Е, сега, значи го поминавме ова ниво, но тоа не е се. Има уште еден дел од геометриските фигури кои што треба ги ставиме на врвот за да успееме да го комплетираме нашиот дворец кој ќе го комплетира вториот дел од играта. За Михаела сега што ни помогна да го докомплетираме ова наше ниво. Браво, бе, Михаела, и ти прекрасно играш на компјутер. Супер. Е, сега да Даниела да ни каже. Значи, го поминавме и ова ниво, четврто. Одиме сега понатаму на ниво број? Број 5. Значи, треба уште еднаш по стадата да ги собереме останатите школки и ќе наоднесе на нивото број 5. Добро. Кој сака сега да проба? Имаме нека супер звезда расположена. Саката пробам јас? Или ќе пробате вие, а ја на крај? Или ја сега вие на крај. Ја. Како ќе правиме? Значи тие што играат сега нема да играат, тие што не играат доаѓаат на ред да играат. Ајде да видам, Филип не играше? Не играше. Филип, ти си на ред. 3-4 играме. Ќе одиме до крај или ќе одмараме на пола? А?
Ќе направиме мала пауза на пола, ама за да дојдеме до пола имаме да поминеме уште едно ниво, драги гледачи. Така некако му доаѓа. Е, сега вака да видиме, гледачите не можат да слушнат, но пред секое ниво има нешто што компјутерот го кажува. Што е тоа? Така, значи една дадичка или еден батко кажува што треба да се направи пред почетокот на секое ниво. Значи најмало детенце, кое што едва и веќе почнало да разбира, од 2-2,5-3 годинки, може точно да знае каде треба да оди и што треба да направи со компјутерот, така ли? Така е, да. Лесни се, тешки се објаснувањата? Не, лесни се објаснувањата, може да ги разберат сите дечиња. Толку се лесни да после може да играме, драги гледачи, дури и со врзани очи. Е, вака, кој сака сега да го решиме ова ниво, кое што е ниво број 6, така ли му доаѓа? Шесто ниво, да? Ајде, еве злато повели, ева се наоѓа пред компјутерот, ева, ќе пробаме ли да го поминеме ова ниво? Ова е интересно или не? Интересно. А ти изгледа вака тешко или не баш? Не баш. Ајде да пробаме. Ева, 3-4, додиме сега да видиме. Даниела, што треба ние да направиме сега во ова ниво да и помогнеме на Ева? Така, сега Тео треба да помине по мостот, кој што е недовршен, и треба да се стават даските на местата кај што има празнини. Значи, треба да ја земе првата даска и да ја ставиме овдека во оваа празнина. После да ја земе втората даска, па да ја ставиме на оваа празнина. Готово. Ајде да видиме како Ева ќе го направи тоа. Е, сега да видиме оваа потенкава даска кај треба да дојде. Овдека, тука е Марта, на ова место треба? Да. Да, одлично. Браво, супер. Христијана, ова сега кај треба да дојде? На дебелото. Дебелото, дебелото, кај дебелото. И за малце ни побегна маусот. Уште една, спремете се за аплауз ако успее. Ева, да видиме 3-4. Браво, аплауз, громогласен. Браво бе, Ева. Значи, ова е чудо како го одигра ова ниво. Да пукне. Одиме понатаму. Ај малце пауза да направиме, дечки.
се враќаме повторно во програма, значи видовме сета продукција какво чудо ни донесе овие значи игри кои што се под брендот Логи, се вистински квалитетни, убави и игри кои што се широко препорачани за дечињата на возраст од 2 години па нагоре. Ме интересира кога ќе се појават во продажба овие игри. Првото издание се планира да излезе во крај, до крајот на септември месец, а секој нареден месец ќе има нови изданија. Директно во план за овие првите 5 месеци има 5 изданија кои што треба да ги видиме на пазарот. Така, освен ова морска авантура што го игравме денеска, има ли некои други изданија вака кои што се разликуваат од ова? Така, значи во октомври месец планираме да го издадеме седето со наслов Мали музиканти, ноември доаѓа циркусот, а во декември следува големо новогодишно изненадување. А што не се кажува сега за сега, ќе го видиме за време на новогодишните празници, така, супер. Е сега да видиме. Значи, Логи, освен тоа што прави игри за деца, има и препораки во врска со тоа колку треба да се користи компјутер, како треба да се користи компјутер и слично. Значи, кажавме дека вистински она што не обкружува е игри во кои што преовладува насилството и слично. Во овие игри нема пукање, нема тепање, нешто така? Така, на тоа сакаме да го ставиме и акцентот. Овие игри се потполно ненасилни и без агресија. И сакаме да ги подсетиме сите родители дека треба да вложуваат во своите деца со играње на вакви игри, каде што нема наследство, односно само едукација. Ето така. Ме интересира дали може значи овие игри да се играат и на училишта, например, групно. Ева, каде дечиња се соберат, па неизменично се менуваат, например, да бидат имплементирани во школите, во градинките и така. Така, тоа е и наш план. Овие цединја да бидат ширум распространети низ цела Македонија, како и низ градинките, каде што ќе може децата да се играат заедно. Кристијан, каже нешто. Кристијан, што направивте? Свртев да играта. Браво, значи успеавме да изиграме цела игра. И Кристијан, брзо се дојде од прва рака да ми кажеш. Како беше? Супер. Интересно ли е да се играат игрите на Логи? Да, многу. Како си поминавте со морската авантура? Многу убаво. Е, чудо невидено? Да. Баш ми е драго, готово. Е, првото значи CD му го даваме на Кристијан. Договорено, Данила? Добро. Значи, има ли нешто што сакавме да го кажеме? Не го кажавме со цел да ги информираме нашите гледачи. Така, значи, уште да потенцираме дека овие игри се наменети за сите компјутери, од послаб па до најјак. Ќе и бидат дистрибуирани во сите продажни места низ Македонија, значи во сите поголеми маркети, книжарници, трафики, бензински пумпи. Откриваме ли која е цената на едно издание? Цената ќе биде 150 денари, ќе чини едно цели. 150 денари, што во суштина воопшто не е многу, не е ништо страшно, а ќе купиме, значи, не само квалитетна игра, него ќе купиме игра која што не само ќе го забавува, него и ќе го направи на што да по паметно, така ли? Така е, да. Така е, фала. А ова ме интересираше во поглед на компјутерите, значи не е битно каква конфигурација на компјутера е. Може да и Pentium 2 на пример, Pentium 3, од кој Pentium па нагоре се почнува да се користат вашите игри? Од Pentium 2. Знам дека овие игри се досега познати широм светот и се користат во земјите Америка, во европските земји и бившите ју републики. Имате ли комуникација и контакт со некој од нив? Какви се искуствата таму? Така, имаме позитивно искуство од балканските земји што не обкружува, значи игриве функционираат и се во продажба веќе во Србија, Хрватска, Босна и Херцеговина и во други земји. Дали се прифатени вака само индивидуално меѓу луѓе или се исто така и вклучени овие игри во образовниот процес? Вклучени се во образовниот процес и функционираат беспрекорно. Што не се исклучува и тука да биде случано за скоро време. Така е, да. И да така и за крај имав уште едно прашање, значи во кој тираж ќе бидат презентирани и направени вашите игри? Почетниот тираж се планира да излезе во 10.000 примероци, се надеваме дека понатаму ќе се зголемува. А понатаму ќе оди според потреби. Так. Фала ви многу, Данила, ти благодарам што денеска беше гостин во Супер Звезда. Како си помина вака пред камера? Сно супер, со дечињава интересно. Да, супер. Дечки, сега дојдете вамо, брзо дојдете вамо, да им пратиме бакнежи на оние кои што не гледат, нашите гледачи. Како си поминавте денеска со игрите на Логи? Убаво? Да. Игравте, да, Марина, ти си знае игра? Да. И Злато, како си помина?
Убаво. Кажи ми ти, Ева Злато, како беше? Убаво. Супер, поубаво никогаш не било, нели? Да им мафнеме, да им пратиме многу бакнежи, да им кажеме на нашите гледачи дека се многу сакани од нас, да останат со нас и да не гледаат секоја сабота во 10 часот на канал 5. Супер Звезда во оваа сезона ќе им подари многу убави, многу нови емисии во кои што ќе уживате не само вие, туку и ние, драги гледачи, правејќи ги истите за вас. А во меѓувреме ќе се одјавиме и ќе ве поздравиме и ќе ви посакаме, значи што поскоро, да ги набавите игрите на Логи, кои што во себе крија, значи, не само забава, туку и едукација. Се надевам дека тоа вистинското нешто што сите вие го чекате, а сте го немале до овој момент. Така да, Даниела, ти благодарам што беше уште еднаш гостин во Супер Звезда и се гледаме во некоја наредна прилика. Фала ви на вас. Фала и на вас. Поздрав. Чао, до гледање.